Во организација на Сојузот на спортови на Скопје и под покровителство на градот Скопје, на 11 ноември ќе се одржи велосипедски карван кој има за цел популаризација на возењето велосипеди. Скопје знае за велосипеди. Некои велат дека во 1960-тите години секој втор граѓанин имал велосипед. За да се врати тоа време, време е во недела, на 11 ноември во 11 часот, да се направи еден круг низ градот на точак, порачуваат организаторите. Учеството е бесплатно и ќе се вози со диктирана брзина од 20 километри на час. За да се вози на велосипед на овој настан, секој мора да е пријавен и да го подигне своето стартно бројче. Според агендата, од 11 часот ќе се врши поделба на стартните броеви пред фонтаната Лотос. Во 12 часот стартува карванот, а завршува во 12:30. Потоа следува лотарија, а настанот завршува со велосипедски дружења. Во лотаријата има неколку награди, како велосипеди и велосипедска опрема, ракавици и заштитни шлемови. Пријавувањето е отворено и завршува во сабота на 10 ноември во 23 часот и 59 минути.